Сите индикатори укажуваат дека во суштина состојбата е вон контрола. Економијата е во слободен пад. Нема соодветни инвестиции во приватниот сектор, не се зголемува продуктивноста. Владата нема јасна визија за соочување со инфлацијата. За економистите, па и за народот, ако вие кажете дека ќе имате годишна инфлација од 3%, а на крај завршите со 4,8%, малтене на 7 месеци од годината, има уште 5 месеци до крај на годината, тоа е 60% од тоа што сте го предвиделе. И не може да кажете, да имате изјава од типот да работниците се криви затоа што имаат повисоки плати и повисоки пензии, па трошат повише и затоа има повишени цени. Владата има механизми, ако ние, кога бевме на власт, го донесовме законот за нефер трговски практики, кој што во суштина сите негативни појави може да ги сузбие. Тој би требало да даде ефект од 20 до 30% на намалување на цените. Сметам дека после година и пол, скоро 15 месеци владеење, имаа доволно време да почнат соодветно да го спроведуваат тој закон и конечно да стават крај на дивеењето, да кажам, на одредени кругови во општеството, на одредени монополи, на договарање и така натаму.